Демократската унија за интеграција се изјасни за наодите од извештајот на Европската комисија. Потпретседателот на партијата Арбер Адеми рече дека во овој извештај за првото поглавје Македонија ги добила најсериозните критики во последните години. Според Адеми, извештајот потврдува дека актуелната влада не успеала речиси во сите основни европски стандарди, воведувајќи го интегративниот процес во најдлабоката блокада што ја доживеала државата. Тој посочи неколку точки за кои земјата добила критики, како што се назадување во владеењето на правото, недостиг на напредок во независноста на судството, вклучително и финансиската независност, слаб резултат во борбата против корупцијата, видливо влошување на слободата на медиумите и основните права. Главната порака на ЕУ е јасна и недвосмислена. Северна Македонија не може да отвори нови поглавја без решавање на основните проблеми. Непревземањето на чекорите за уставни измени и застојот во демократските и правните реформи го замрзна процесот на преговори. Извештајот е институционална црвена тревога. Тој покажува дека актуелната влада го има изгубено стратешкиот правец на државата и сериозно го има загрозено нашиот европски пат. Додека Албанија и Црна Гора напредуваат и го консолидираат владеењето на правото, Република Северна Македонија стагнира и тоа ја оддалечува нашата земја од државите што навистина се приближуваат кон Европската Унија.